се мислиш? Што се мислиш? Нели ме праша, јас ти кажав. А штом ме прашуваш за некоја работа, тоа значи дека не знаеш што да правиш. Ама, сепак јас знам дека тоа што си го решил да го направиш, ќе го направиш. Ама сакаш јас да ти помогнам да го решиш тоа. Добро, Морицанице, што ти е тебе? Се слушаш ти или не се слушаш? Си решил, ама не си решил. Сакаш да решиш, мене ме прашуваш како да го решиш. Ако не, ама, ајде, престани, ти се молам. Па нели ме праша дали да си одел по црштината? Те прашав. И зошто те прашав? Како зошто? Па демек, да си го видел народот, каков ти е народот, дали е арен, дали е лош. Ме праша, така беше, тоа ме праша. Те прашав, ама ти мене ништо не ми кажа. Се ти кажав, царо. Само ти ништо не ме разбра. Ајде сега. Оди да си го видиш народот. Ама ваков каков што си, со круната на главата, царски облечен, а не да се преправаш. Оти, ако се преправаш како сиромав, кој знае што може да ти се случи. Е, што може мене да ми се случи? Море, може и ќотек да изедеш. Јас не знам зошто воопшто нешто те прашувам, кога еве сам си решив. Па тоа сакав да ти го кажам кога почнав да зборувам. Токму ова сакав да ти го кажам. Добро, доста, царице, доста. Не треба ништо да те прашувам. Јас, што се вели, уште утре ќе си земам еден придружник и ќе појдам да се шетам низ старшината. Така да знаеш. Ајде. Ме праша, а ништо не ме послуша. Е, абе, придружнику, многу изодевме, малку видовме. А, слушај сега, јас мислам уште во ова село да влеземе и таму има луѓе, па да видиме што луѓе има, што табиет имаат, како живеат, а? Арно велиш, чести царе, ама пред да влеземе во селото, да седневме некаде да се отпочиниме, папсавме од одењево, без нозе останавме, барем коњи да земевме, честити царе. Какви коњи, бе, придружнику, какви коњи, ако не видеа качени на коњи, кој ќе ни поверува дека сме сиромаси? Ајде, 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 тргај по мене, ајде. Да ви дојдеме на гости. Да, нам да ви дојдете на гости. Да пречекаме и да се живееме. Се убаво, се. Ами, а ќе ви дојде денот и ќе дојдеме. И ќе ви дојдеме. Кога врата отворени. А убаво, убаво беше се денеска. А, да те прашам. Ајде, бе, ајде, сте ми живи и здрави. Ќе пиеме ли, ќе пиеме ли, ќе јадеме, ајде. Кој си го ракијата? Да те прашам. Добар ден, пријателе. Дал ви Бог добро, пријатели. А, каде ве носи патот? Ние Од далеку сме тргнати, пријателе. А и на далеку одиме. Што се вели, одевме, одевме, без нозе останавме од одење. Пријателе, гледам таму на богата трпеза седнати многу луѓе. Шо така? Епа, денес е празник во селото, а на чорбаџијата му е именден. Така, а? Абе, види, пријателе, ние гариба сме троа гладни и изморени. А шо ви, да седнеме малку, да каснеме и да се напиеме, а? Како ќе кажеш ти, пријателе, така ќе направиме. Така. Ајде, дојди и ти со нас, пријателе, дојди и ти да каснеш. Не, не, јас таму не одам, не. Оти, бре, оти. Не сум јас за таму, а и тие се чорбаџии. Ние сме соседи со години и ниту еднаш не ме поканил кај него на именден. Па ако сега му отидам, а и вас како што ве гледам вака, подобро ќе ви биде да не одите кај него. А, зошто? Оти може и ќотекот да го извадите. А има и други луѓе во селово што слават. А, убаво вели човеков. Ај, поарно да не одиме кај овега. Така велите, а? Јас ви кажав, а вие решите што ќе правите. Ако отидете, дај Боже добро да си поминете, ама не ми се верува. Ако пак не бива со чорбаџијата, мојата куќа е она. Она, она. Јас сум сиромав човек, ама кај мене гладни нема да останете. Епа, со здравје, Субо. Ми со здравје, пријателе, со здравје. Фала ти многу, фала. Фала, пријателе. Придружнику, јас мислам сепак ние да им се тупнеме на маса, а? Па што сака нека биде. Така велиш, честити царе, а? Така. Еми, ако е така, а? Ајде, оди ти пред мене, оди пред мене. Кошулата да ја земеш да ја облечеш. Има, ајде, донеси ја баклавата малку. Ама уште рано. Добар ден. Добар ден, добри луѓе. Нека ви е за многу години името. Дал ти Бог добро. Честито името да ти е, чорбаџио. Што е, ако сте дошле да просите, ќе застанете на портата, ќе испружите раце, а не в куќи да ми влегувате, да не сакате и на чело на масата да ве ставам, а? Не, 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 чорбаџи, не сакаме на чело. Ако може негде да приседнеме така на некое ќоше и ние како луѓе да подкаснеме, троа чорбаџи. Доста, бе, луѓе, луѓе, престанете, бе. Има ли домаќин во оваа куќа или нема? Бе, да, ние ли треба, добро, ќе си ама ние ли треба да кажуваме што да прави? Така е. Јас ќе кажам, а ќе кажам вака, вие двајцата, да си го фатите патот под нозе, петите в газот да ви удираат, ако не сакате моите нозе таму да клоцаат. Де бе, чорбаџи, зар на ваков голем ден? Види го, уште зборува, па ти со борина си го бараш ќотекот, а? Овој нема ни душа, ни срце. Има, ама камен место срце. А, тоа е Оскар, ама сега ти си... Не, не, ама не може, не може, не може, на овој ден, не, не, не. Полека, полека, бе, чорбаџи, полека, не се сакалдисувај. Еве, еве, ќе си одиме. Ајде, пријателе, останете ни со здравје. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Како не им е срам? Не, па в куќи да ми, да се не докропнат ништо таму. А, добро, бе, расти, луѓе, ајде, ајде, добро, ајде, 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 ајде. Кај сте се забрзале, пријатели, вака најадени и напиени? Подзапрете малку. Ете, Господ сакал пак да се видиме. Море, остави ме, пријателе, ич не ми е до зборување. Сакав да ве прашам, дали бевте кај славеникот? Како ве пречека, со што ве нагости? Со што не нагости? Со ништо, ама не се. Тоа што го барав, го најдов. Сакав да видам што народ има, видов. Не, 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 за тоа немој сега, Така, така. пријателе, оти да не се расчуе Така, по народот и после. Добро, де, добро, добро, добро. Ти, пријателе, за ова никому ништо нема да кажеш, нели? Не, не, не. Не кажувам никому. А и да кажам, никој нема да се чуди. Па ако сакате, јас ве поканив кај мене. Ако сте гладни, да се вратиме. Ќе се вратиме, пријателе, ама малку подоцна. Сега ние со пријателот имаме една работа да ја завршиме. Ако, јас ќе бидам дома, а вие кога сакате, тогаш дојдете. Празник е. Не, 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 немој да не чекаш дома, туку ќе не чекаш таму на тоа место кај што се сретнавме, таму ќе не чекаш. Ќе ве чекам, ќе ве чекам. Кај мене доаѓаат многу малку гости и јас сакам некого да го оставам за денот. Е, ајде, де, ајде. Ќе ми биде мило да, ќе ве чекам. Абе, почекај не таму, после, ајде. Аха. Што си наумил, честити царе? Слушај, ајде, оди по мене, да не ни помине денот, а што сум наумил, ќе ти кажам по пат. Ајде. Абе, тој повеќе нема да влезе во селото, а не пак да дојде овде во... Така е. За овој? Така е, така е. Тој малку ум да има, нема да дојде овде. Ние тоа сакам да кажам. Проси да се бапне. Се убаво беше денеска да не беше тоа. Ете, така е. Да не беше тоа. Малку неубаво и мене неубаво на душата ми дојде, ама ај, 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 ај. Ајде, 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 здрави, живи. Ете, Маро, а тетка ти, како е, зборува нешто, нејавна била? Леле, кутрата многу беше лошо, да ти кажам право, ама фала на Господ, се крена сега. Добра е, добра е, фала Богу. Се крена. Ама, јас сакав тебе да те прашам, како е Ленче ваша, а? Ја видов пред некој ден, убавица, убавица. Да не има некого на срце, а? Војна, убава, војна. Мислиш, ако имала некого на срце, нам ќе ни каже? Зашто, ако треба, веќе да праќаме стројници за наш Стојанчо. Ау! Види ја ти неа како знае да си ја намести работата. Ами, ако било време и место за такви муабети тука, па ако е за така и ние имаме син за женење. Така е. Е, ама ние, јас прва си реков. Ние имаме син за женење, вие имате ќерка за мажење. Така е. Па ако се бендисат, тоа е. Не знам, наш Стојанчо ние со школо му дадовме во град, беше во училиште. Леле, па и ние го ишколувавме. Па и нашиот е школуван како. Ами, не знам како да ви кажам сега. Не е време за тоа, ама наоро е. Па дали Миланчо, дали Стојанчо, нека се гледаат, нека се бендисаат. Мамо, мамо, може да одам наоро? Ау, никако, чедо. Мила на мајка таја, убава на мајка, не, сине, малечка си ти за наоро, кога ќе пораснеш, тогаш ќе одиш. Е, е. Ај, касни си, касни си. Леле. Исправи се, пријател, исправи се. Ајде, крени ја главата и погледни не. Не, не позна. Е, па не, не позна, оти тогаш бевме така преоблечени. А бевме така преоблечени за да не можат другите да не препознаат. Леле. А јас ве поканив кај мене. Простете, простете. Нема што да ти простиме, пријателе, оти ти ништо лошо не направи. Туку слушај сега. Ти остани тука и чекај не. А ние двајцата ќе појдеме пак внатре, кај овие, да видиме како сега ќе не пречекаат. Ајде, придружнику. Исправете се, исправете се. Епа, нека ти е за многу години името, чорбаџија. Сполај ти, честити царе. Повели, седни со нас на софрава. Седнете. Сполај ти, честити царе, голема чест ни чиниш. Не знам што да кажам. Мајко, дај принесете нешто за јадење. Донесете чисти чаши, чини, донесете. Ајде, ајде. Чисти чаши. Чисти чаши, чини. Ајде, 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 принесете таму, принесете, принесете. За царот, дај. Чаши, чаши, дај. Чисти чаши, чисти чини. Чисти чини. Еве ти, и тебе чисти чини. Ајде ти, дете, излези, да си поиграш. Честити царе, не прашавме дали ракија. Еве, еве, за царе. Повелете, повелете. Мајко, мајко, оди и петелот, петелот заколи го. А, да, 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 праша. Седнете сега. На, јади. Јади. Ајде, јади. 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 Ајде ти. Јади. Јади, јади. И ти. Ајде, јади. Јади, најади се, засити се. Ајде, јади. Што е? Што ме гледате? Што се чудите? М? Мислите дека вашиот цар се споулавил? Не знае што зборува? Се лажете! Јас знам, а вие не знаете. Знаете ли зошто му дадов јадење на мојата облека? Затоа што кога ме видовте вака облечен во царски алишта, цело јадење ми го принесовте. Е, штом е така, ајде, нека јаде, нека јаде. Доста, не сакам ни збор повеќе да чујам. Се вратив да ви кажам што сте, кои сте и какви сте. А такви какви што сте, не ве сакам. Пријателу, влези. Сега, пријателу, ќе појдеме кај тебе дома. Овде си ја наранив и облеката и круната, а кај тебе ќе ја наранам душата. И уште ова ќе ви го кажам. Не цени го човека по тоа што го носи на себе, туку тоа што го има во себе. Одиме, пријателу. Мајко, не го коли петелот. Леле, луѓе, леле.